Близу 900 апликации до денеска пристигнале од сите 80 општини за користење на парите од унгарскиот кредит за тековниот втори јавен повик. Заедно со првиот, тоа се 1200 апликации, изјави премиерот Христијан Мицкоски. Тоа се 1200 градилишта во Македонија. Тоа е историска, би рекол, вековна работа. И тоа го правиме за идните генерации, но и за денешните генерации кои што заслужуваат подобри услови за живот. Што значи ова во пари? Првиот јавен повик некаде склучивме договори во висина од 4,6, скоро 4,6 милиарди денари. Во вториот јавен повик, од оној податок кој што денеска го добив, бидејќи сѐ уште ги сондираме бројките, навистина е обемна операцијата, имаат пристигнато апликативни формулари некаде близу 16 милиарди денари, што значи дека вредноста на сите проекти кумулативно ќе надмине 20 милиарди денари и тоа е навистина импозантна бројка. На што генерално се однесуваат пристигнатите апликации? Генерално, проектите кои што се добиени од страна на локалните самоуправи во рамки на Министерството за локална самоуправа, највеќе се однесуваат во насока на подобрување на патната инфраструктура, но тука не се незначителни и оние проекти кои што се однесуваат на заштитата на животната средина во делот на уредување на корита, раззеленување, тревна и парковска површина.